Градоначалниците од општините од полог заедно со британската амбасадорка Рејчел Галовеј денес дискутираа како да се охрабрат жените за активно да се вклучат во раководењето на локалната самоуправа. Амбасадорката Галовеј истакна дека политичките партии треба да работат за да се подобри застапеноста на жените во политиката, особено поради фактот дека на локалните избори кои се одржаа во земјава, жените не биле подеднакво застапени. This must start from empowering girls to give them confidence. За еднаква застапеност на жените во општеството мора да се започне со давање поддршка на младите девојки, да стекнат доверба, да бидат активни и да бидат идни лидери, како и поддршка од политичките партии за номинирање и поставување на жени на лидерски позиции, да можат да промовираат политики кои ги засегаат нивните заедници. На последните локални избори во Северна Македонија видовме дека жените не беа подеднакво застапени насекаде во земјата. Не затоа што луѓето не гласаа за жените, туку затоа што жените не беа застапени на градоначалничките листи. Ова е нешто на што треба да работат сите политички партии за да се подобри застапеноста на жените на високи позиции. Ние стремиме кон подобрување на таа цела недобра, неубава слика. За ова покажува и фактот дека од сите 81 општини имаме само две градоначалнички на ниво на држава, доколку во општинските совети во Полошкиот регион, за жал, споредено со изборите од 2017, оваа година се покажува намалување на процентот на жените во општинските совети. Така да треба навистина доста посериозно залагање од сите нас. Тоа е бидејќи самите политички партии не обрнуваат сериозно внимание и го занемаруваат овој факт, можеби бидејќи имаат различни тематики за адресирање кои што ги сметаат за поважни, но ние сме одлучни дека оваа тематика е исто толку важна како и сите други тематики и исто толку ургентна за третирање како таква. Тркалезната маса ја организираше Институтот за лидерство и креирање политики во рамки на проектот Жените во политиката, финансиран од Обединетото кралство.